Дефекти на мрежата повторно предизвикаа проблеми во водоснабдувањето во Тетово. Пред 5 дена јавното комунално предпријатие воведе 5-часовни рестрикции во ноќните часови. Но делови од градот и домаќинства кои немаат хидрофор се жалат дека немаат вода речиси цел ден, па мора да полнат залихи во раните утрински часови. Вода ништо. Кој дел живеете на градот? На кај Вардаска, Хирилиспа, Синдорска. Таму живе. И како се снаоѓате? Па само собари у 5 или у 6 или после више нема. Трети спрат има вода. Ама зависи. Седми немаат нагоре. По згради има немаат. Без хидрофор. Од ЈКП Тетово информираат дека се работи за два последователни дефекти на лешничкиот систем, од кои првиот е саниран, а вториот е детектиран вчера и се наоѓа на непристапен терен. Таму каде што ние сега дефектот, таму нема пристапност. Нема патна инфраструктура воопшто. Таму исклучиво може само пешки да се иде во тој дел, тоа е еден дел кој што е буквално над Бродец, така, му доаѓа. И таму немаме, таму е направено земиштето е одронето, има одрон на земиште таму и самата цевка, дури еден дел цевката се гледа, она водоснабдителната цевка се гледа. Ми ќе се потрудиме што побрзо да го санираме. Граѓаните, би сакал да им кажам на граѓаните да се, колку ќе можат да се стрпат во вакви услови, како што ни е сега, дали ќе успеат да најдат во себе стрпление и разбирање, дека стварно ми го правиме тоа што можеме да го направиме. Се пледувајќи ја и денешнава и вчераш и утрешнава метеоролошка состојба, ми ќе покушаваме, денеска не успеавме да стигнеме до таму. Покушавме, меѓутоа тешко е, затоа што имаше врнежи, нови врнежи таму. Имавме и проклизување на возилото на две места, за да не дојде да направиме некоја хаварија кај работниците. Се одлучивме да се вратиме и да покушаме утре, ако имаме подобрени услови, за да може да работиме таму. Тетовскиот градоначалник Билјака Сами пак на социјалните мрежи преку соопштение повика на разбирање и трпение од граѓаните, известувајќи дека екипите работат на терен на поправка на дефектите, кои се резултат на, како што вели, несоодветното инвестирање со непочитување на потребните стандарди. Тој уверува дека во текот на пролетната сезона ќе започне целосно санирање на водоводната мрежа. Поголеми дефекти во лешничкиот систем во текот на минатата година имаше во неколку наврати, кога градот со денови се соочуваше со проблеми во водоснабдувањето.